Не лаже комитата. Крушевчани абер ни праќаат да се кренеме заедно со нив против зулумќарите и анкесеџиите што ја разграбаа царштината. А ако не сакаме, барем да не се заортачуваме со душманите и да не правиме зулуми по рисјанските села. Јазик! Џабе го влечкав овој чопек дури од Крушево. Ајде, излегувај! Не брзај толку, Екрем ефенди. Почекај барем Сулејман ефенди да ни го допее писмото. Јок, џанам, јас ортак со комита не станувам! Јашар! Слушај, момче, на Крушевчани да им кажеш. Писмото што ни го пратија, изутрина го прочитавме пред сите во џамијата. Го пративме и во другите села. Ние сме мирни, сиромашни луѓе. Сакаме со вас во мир и слога да живееме, како што сме живееле од дедо предедо. Благодарам, браќа, за добрината што ми ја сторивте. Аллах нека ја поткрепи правата страна. Со здравје, браќа. Здравје. Со здравје. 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 Дај му го ова писмо на Каре. И речи му, иако го поразивте Сулејман ефенди, тој сочувствува со вашата борба. Вашиот пат е тежок, но славен. Тоа е патот по кој сите народи стигнале до слободата. И замоли го, ако може, да ми ја прати униформата што ми остана во касарната. Ќе му кажам, Сулејман ефенди. Чекај, чекај. Земи го. Земи го, земи го. Тебе ќе ти притреба. Благодарам. Со здравје, браќа. Со здравје и со добро. Ајде, со здравје. Ајде. Димитров Петар. Петре Топуз. Јас. Ајде. И да му кажеш на татко ти дека Житово е без пари. Добро, чичко Андре. Киме, измери. Колку ќе дам? На две места по 25. Јованов Коста. Јас. Ајде, оди. Андро, ајде побрзај, ќе задоцниш. Чавче вели дека те клале за поротник во судот. Ќе не запустат. Дојдоа од планина голи како пиштоли. Кожата ќе ни ја одерат. Ќе им тутнат на сиромасите по некое кило брашно, а другото се знае. Ама късмет. Среќа во вреќа. Ако де, ако. Како ако, бе? Куршумот ќе ни го теглат. Јаже околу врат ќе ни стават. Ајде, со здравје. Ајде. Ајде, со здравје. На здравје. Ти, бре, Тимчо, бре, ти, бре, ти најербап испадна од сите нас, браво. Синот си го прати комита, стоката на време си ја распродаде, лиричките си ги закопа во земја, браво. Аз косо, аз косо. А книжулчиња, Тирчо? Вакви книжулчиња ти дадоа, а? Стоката ни ја зедоа, книжулчиња ни дадоа. Пу! Син ми вели, ќе те судат. Мене да ме судат? Па зошто, бре, Тирчо, мене да ме судат? Па што кабаe сум сторил јас? Кога дошол комитетот да бара пари, не си дал. И си ги накодеше. Ти си дал, а? Тишина! Тишина! Ве молам, тишина! Слушај, Гого, цело Крушево знае кој и што си ти. Рико, ајдук ме срам! срам и бесчест. Дете од мајка е Кабил да украде. За него 20 дена лежев во ќумотот. Коските ми ги здроби од мавање. Слушаш ли што мислат за тебе? Слушам. Ама ние сега ќе ти простиме. Не сакаме радоста да си ја гасиме со тебе. А друг пат, ако продолжиш вака, кожата ќе ти одериме. Со слама ќе ја наполниме, плашило од тебе ќе направиме. Бегај дома. А Мара да дојде пред судот. Коцо! Ова ѓувендија името ми го посрамоти, јазик да е. Ту! Ти знаеш ли дека патот што си го одбрала не води на добро? Се резилиш себе си, го срамотиш и градот. Зошто луѓето со прст на тебе да покажуваат, ќерка? Каква ќерка, Дину, ченгија е таа курва, да не си ја фрлил мерак, алал нека ти е, и тебе те стави да судиш. Тргни се, чавче! Пушти ме, хе! Тишина! Пушти ме, хе! Тишина! Тишина, ве молам, тишина! А ти, чавче, ако продолжиш да викаш, ќе ти избркам од судот. Жената се кае и друг пат нема да греши. Така ли е, ќерка? Ајде, бегај дома. Протестирам! Протестирам! Вашите ги пуштате, а нас не осудивте на смрт. И зошто? Затоа што си ја вршевме својата службена должност. Затоа што му служевме верно на султанот. Вие немате право да ни судите. Не! Тишина, тишина, ве молам, тишина! Тишина! Тишина, мир, народе! Мир, тишина! Тишина! Го прекинувам судењето. Раката на Аллах е долга, секого стигнува таа. Море, пуштете ме, пуштете, до мамичето си го расплачам. Миле, немој, брат, Андро. Немој, брат. Јас сум крив. Ме стигна казната Божја. Не трешти светилија на ден Илинден. Тишина! Тишина! Манеќ сака да зборува! Чујте ме, Крушевчани! Попладне на гумење ќе го пробаме нашето топче селчани што го направија. Ако чуете силен пукот, немој да се плашите. Нашето топче ќе пука. Добро ли е, мајстор Митко? Добро. Добро ми. Сега уште да го запалиме фитилот. Наши се. Се жени и деца. Наши се, Шабане. Бегалци. Спасени сме! Аллах е милостив! Ни испотепаа ѓаурите, ефенди. Селото ни го запалија. Одвај кутуливме ние. Од кое село сте, бе, кардаштар? Од Пуста Река, ефенди. Пуста да остане. Комити ли ве нападнаа? Какви комити, ефенди? Селаните, селаните прси и плева, со вили, со секири, со пушки. Кој што дофатил? Реков, Шабане ефенди, аздри сарајата. Ајде, дајте им вода. И фелшерот нека ги преврзе поасално. Искрвара до Битола. Фелшерот да дојде ваму.